Редефинирање на државата, именување на уставниот поредок и уривање на позициите на Република Македонија во споровите што ги има со соседите, вклучувајќи го и прашањето за името. Ова според владеачката ВМРО-ДПМНЕ биле крајните мотиви на пучот и политичката криза, кои ги открил лидерот на СДСМ Заев со изјавите кои ги дал пред албанската диаспора во Швајцарија. Заев сака да се дограби до власта и да ја редефинира државата за која што животите ги жртвуваа илјадници патриоти. Тој пред албанската диаспора кажа дека рамката на Охридскиот договор не била доволна, ветувајќи на диаспората дека ќе го менува уставот, ќе го официализира албанскиот јазик и ќе федерализира Македонија, велат од ВМРО-ДПМНЕ. Аболицираниот Зоран Заев пред албанската диаспора во Швајцарија отворено ја обвини Република Македонија дека кај нас бил проблемот што се обидуваме да го сочуваме уставното име и националниот идентитет. Срамно и недостојно за политичар кој е лидер на партија. Аболицираниот Зоран Заев ја обвини Македонската православна црква дека кај неа е проблемот што е оспорена од Српската православна црква. Аболицираниот Зоран Заев ја обвини Македонија дека кај нас е проблемот што не ни се признава јазикот и народот и што нашите малцинства во соседните земји не ги уживаат истите права. Срамно и недостојно за политичар кој е лидер на партија и треба да ги штити националните интереси. И поранешниот пратеник Лјатив Пајковски смета дека Заев ја подкопува државноста и верува дека многумина во СДСМ не се согласуваат со тоа што го говори тој. Тоа е еден политички авантуризам на човек кој што не верува ми самиот дека верува во тоа што го кажува. Ако искрен е по тоа прашање, по однос на двојазичноста, секако како градоначалник на една од поголемите општини во Република Македонија Струмица, има можност тоа и на дело да го покаже, например, со истакнување на одредени фирми, на одредени улици, менување имиња и така натаму. Таква штета направи на собствената партија, дури ни двојно повеќе ако освои гласови од етничките албанци, нема да ја надомести таа штета. Инаку Заев на дебатата во Швајцарија организирано од друштвото Алби Инфо, кажа дека јазикот бил само средство за комуникација и немало ништо страшно во проширувањето на рамковниот договор и воведување на албанскиот како втор службен јазик во земјава. Охридскиот рамковен договор не е доволно. Мора да одиме преку Охридскиот рамковен договор. Оти тоа е рамка некоја. Зошто во 25 години, 21 век, 25 години независна Македонија, да има рамки на ограничување? Не. Или ќе веруваме во еднаквост и равноправноста и ќе му помогнам на мојот сограѓанин албанец, или он мене, како македонец, за да може да функционира исто како мене, или јас исто како него. Јас сум истиот Зоран Заев, кој што ја отвори јавно употребата на јазиците во Македонија и еднаквост и равноправноста во државата. Јас сум истиот тој што го гледавте и по Фейсбук и по телевизија, кој што отвори штабови во Арачиново и во Чегране и на секаде и стои на македонски и на албански јазик, без било какви предрасуди. Предходно во друго телевизиско гостување, Заев не исклучи именување на уставот за проширена употреба на албанскиот јазик.